Jeve se, а она еве го сензорот што ни е од државата, да, што ни е од државата. Значи, овие треба да траат 14 дена, нас ни траат по 3 дена, по 4 дена. Овој трансмитер откажува и после прашалници и нема. И после си купуваме на приватна. Па месечо 100 евро. 100 евро. 100 евро ни е овако и мораме така, зашто другше не може. Препоставуваме и има трансмитер. И трансмитерот го пуниме и 3 дена трае. Поише не ни треба сензор. А треба 14, ни даваат за 14 дена, значи 12 комада за 6 месеци, а ние фактички ги трошиме за 2 недели. Час поскоро треба да се стаса со тоа што го бараме. Отворена референтна цена, отворен пазар, референтна цена за сите лица со тип 1, особено тип 1, сите во Македонија остана уште малку, скоро 40% ги покрија со овие сега сензори, да добијат сензори, да добијат тип 1 пациентите и долги години што се лица со коморбидитети или компликации по здравието, да можат да квалитетно да менеджираат. Целта е, нели, да имаме здраво население, здрава популација.